почнеме со тебе, но пред тоа, прво да прашаме, дали некојаш би пеел за Алана? Кога се научите тогаш? Добро, следниве минути за вас. Мислам дека сте нестрпливи да го слушнете Агуш. Дали сте нестрпливи? За Агуш вечерва! Да, ајде, Агуш мислам дека настапува со следниве музички номери. Ти само знаеш шта ме мучи, ајде да го слушнеме Агуш. Уште еден голем апалон да нашиот Агуш вечерва, мислам дека